поздравувам брзата реакција на градот, која што беше потикната од медиумите. И јас имам, како да кажам, пријатно чувство и за прв пат се запознавам дека медиумите држат токава моќ и апелирам до нив да и натаму ја употребуваат, не и злоупотребуваат, бидејќи откако беше објавено дека постојат стебла кои што мојата екипа ги нарече зацементирани, тоа беше една мала лавина која што предизвика и брза реакција од градот Скопје и од градоначалникот и од екипата. Ние имавме скоро состанок еден и морам да пофалам дека беа веќе спремни и беа знаева што ги очекува. Не се работи само за брзо излегување на терен и ослободување на садници, бидејќи постојат и разноразни административни, технички и други формални процедури кои што мора да се испочитуваат, а затоа оваа екипа е свесна. Се надевам дека ова почеток и на други активности заеднички меѓу градот и факултетот и меѓу други институции и се надевам дека и невладините организации ќе најдат потик да потикнуваат активности од градот. Идејата за подпишувањето на овој меморандум произлезе од самото истражување кој што го изврши професорот Сотировски со неговиот тим и со луѓето од Шумарскиот факултет, во чии рамки се мапирани околу 500 локации во градот Скопје на кои што се наоѓаат дрвја кои што се зациментирани, како што се наречени, и тоа мислам дека можеше да го видат граѓаните на Скопје, а кои што дрва се неправилно засадени или се неправилно зациментирани заради извршување на градежни активности во минатото, така што или околу стеблата или околу корењата се наоѓа една неприродна средина за нормален развој на дрвата.